Понеделник, 27 мај, кратки вести во 12 часот. Во пресрет на летната сезона продолжува реконструкцијата на регионалниот пат 1301 кој води од Охрид до Свети Наум, а започна на 24 октомври минатата година. Во моментов асфалтирана е делницата од Свети Наум до неколку километри после селото Трпејца. На остатокот до Музеот на вода се извршени подготовки за асфалтирање, а натаму до Пештани се санирани и закрпени поголемите дупки на коловозот. На целата делница е извршено парцијално проширување на коловозот на поголемите кривини, а на дел е извршено и тампонирање. Овој патен правец беше во исклучително лоша состојба и е едно од главните барања на граѓаните за проширување и средување на истиот, за да може нормално да се одвива сообраќајот. Во чест на големиот празник на Свети Кирил и Методи, Друштвото за истражување и развој Сефиданис ја промовираше најновата иновација Споменик на иднината. Триметарски паметен тотем со футуристички изглед беше изложен во атриумот на Универзитетот Свети Апостол Павле, каде посетителите имаа можност да се запознаат со уникатна инсталација. Во црна стаклена призма која го символизира просторно-временскиот континиум, заробен е космонаут во природни димензии на човек, кој претставува патник од иднината и кој со помош на вештачка интелигенција може да дава предвидувања со цел да го предупреди човештвото за предизвиците кои не очекуваат, вели професор доктор Анис Сефиданис за Охрид Прес. Краткиот филм Само ѓаволот се плаши од вода во режија на Лидија Мојсовска ја освои наградата за најдобар домашен македонски филм од жирито на Филмај, меѓународниот фестивал на краток филм Куманово 2024. Главните улоги во филмот ги толкуваат младите охриѓани Ангел Ристовски, ученик во седмо 2 одделение при Основното училиште Христо Узунов, и Анастасија Јовановска, ученичка во прва година во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид. Сценариото е дело на стружаните Јаков Попоски и Лидија Мојсовска, а Бранко Аврамовски беше директор на фотографија. Ова е трета награда за најдобар филм за краткиот филм Само ѓаволот се плаши од вода на Лидија Мојсовска по оние во Португалија и Црна Гора. Во Охрид денес сончево време со умерена облачност и услови за локален дожд попладне. Максималната температура ќе се искачи до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.